стимулирање на нашите сограѓани да ова превозно средство што повеќе го користат од оние причини кои што веќе ги спомнав, и како заштита на природата, и како економично превозно средство, и средство кое што добро делува и на здравјето на граѓаните. Се базираат овие стратегии на неколку студии кои што веќе во Европа се познати, а кои што се однесуваат на анализи дека урбани движења кои што се пократки од 5 километри се најпогодни за одвивање со велосипеди. И тоа многу од европските земји го практикуваат. Јас се надевам дека и Струмица ќе биде една од општините која што се повеќе ќе напредува во тој правец. За таа цел, исто така работиме и на подигање на свеста на граѓаните за респект, би кажал, кон велосипедистите, односно почитување на односот кон велосипедистите, безбедноста и така натаму, со цел да ова превозно средство биде и безбедно, не само здраво за нашите сограѓани. Во однос на втората точка која што ја спомнав, а тоа е конкретно стимулирање на нашите сограѓани да можат да го употребуваат ова превозно средство што повеќе, Општина Струмица веќе објави јавен повик со кој сметаме дека ќе ја стимулираме таа активност и тој повик е веќе во тек и се однесува на субвенционирање на корисници, наши сограѓани кои што ќе во наредниот период ќе купат нов велосипед, со тоа што Општина Струмица ќе рефундира 50% од вредноста која што нашите сограѓани ќе ја потрошат за купување на велосипед. Изборот е нивни, нема повластени оператори економски, изборот е на граѓаните и се разбира 50% од таа вредност Општина Струмица ќе субвенционира, но до максимални 4000 денари и до исцрпување на средствата кои што се наменети, а кои што се отприлика некаде околу 800.000 денари, но не покасно од 30 септември оваа година. Јас се надевам дека оваа ќе биде една добра мерка и дека граѓаните ќе ја искористат и ќе гледаме се повеќе присутни велосипедисти во нашата околина. Би сакал да спомнам дека во однос на инфраструктурата, веќе прилично е напредната една фаза на, освен техничката документација, проектно-техничка документација која што треба да обезбеди вакви патеки, се работи и на проектирање на забавни паркови за велосипедисти, како памп трак популарно наречен, или велопаркови, кои што би требало, едниот од нив како памп трак треба да биде некаде во околината на градскиот парк, веќе имаме некои локации кои што се конкретни, и велопарк кој ќе е во близина на општина Струмица, односно некаде во рицките предели околу општина Струмица.